први и две втори места за каратистите од карате клубот Македонка на 30-тиот меѓународен карате турнир Никола Градановски Нике, кој се одржа во Скопје. Во машка конкуренција најдобар беше Горан Иванов, кој освои прво место, а Димитар Маноилов го освои второто место. Во женска конкуренција Деспина Димитровска се закити со златен медал, а Бранкица Зафировска освои второ место. На овој турнир учествуваа 32 клуба од Македонија, Црна Гора и Србија, и ова е голем успех за шкипските каратисти. Следен турнир е Титово Опен, кој ќе се одржи на редниот